поздрав до сите и задоволство ми е што сум со вас во оваа дебата. Мојата тема која сакам пред вас да ја отворам и може би изгледа малку депресивно, меѓутоа не е важно, важна е по моје мислење и клучна за нас, е како еден политички систем и еден политички процес функционира во ситуација кога нормалните демократски институции се украдени. Значи, демократските институции се киднапирани. Тука се, а не се. Значи, ние имаме една фактички Харисон Фордовска ситуација на потрага по институциите кои не ни се приопштени, кои се украдени. Тоа имплицира една нулта фаза во нашиот развој на целата изборна реторика. Нулта фаза као за мали деца. Имате нулта фаза, па прво одделение. Ние сме во нулта фаза. Кај нас ние мораме прво да ги откриеме институциите, да ги вратиме назад, па потоа да ги реформираме согласно критериумите кои, за кои слушнавме делумно нешто од тоа знаеме. Значи, Македонија има развиено, не е земја со проблем на имплементација на европската легислатива, како што долго време мислеа европските EU Enlargement Experts. Не, Македонија развива еден целосно различен политички систем и тоа го развива во детали. Тоа е една путинистичка варијанта на популизам авторитарен, кој е развиен во детали и кој не може сега лесно така, трик, три реформи и да се врати во нормала. Тоа не е возможно. Институциите и системот е способен све реторички да спинува во своја корист. Не постои нешто што не може да биде спинувано во корист на диктаторот. Не постои такво нешто што може реално да го повреди. Дури и сериозна економска криза, сериозна економска изолација на Македонија. Македонија беше пред Хрватска 2005 година во тој процес. Сега сме заедно со Косово. Ништо не го повредува. Внимавајте, авторитарниот популизам е имун на тој вид на рационална критика. И тоа е грешка најчесто кога се аплицира кон реформите. Ние, нас не е потребна нулта фаза. Враќање. Еден чекор на враќање, односно демонтирање на системот. Нормално тука посебна трагична линија, трагична се EU експертите. Неверојатно незнаење што се случува. Да спојат голема слика од огромниот број на дати и податоци кои ги има за земјата. Они едноставно нас не става во делот на country with a problem. Не, ми ја не сме country with a problem. Ние сме completely different country. И во меѓувреме сега, после две години расправа, они се чудат. Што се десива? Скриминг, има еден скриминг, практично, од Европска унија. Што се случува? Како ова можеше да не го видиме? Како земјата заврши во диктатура, практично, со наши пари и со наш мониторинг? Се таа ситуација околу европската, европското знаење и тренинг, ќе оставиме настрана за момент, да анализираме резултатот од тоа. Резултатот е длабока политичка и идеолошка криза. Бидејќи земјата има други вредности во меѓувреме инсталирана. Релативно успешно инсталирана други вредности. Таа не може, оваа политичка гарнитура на авторитарен популизам, скоро да не може да се сруши со нормални демократски инструментариум. Бидејќи тој е украден, и ќе ви илустрирам како е невозможно да се направи. И поради тоа, а не поради тоа што ние разговаравме, имаме добри позиции со меѓународните експерти, поради тоа што Македонија е сепак важна држава тука, негде не може да ја игнорираат премногу, без робусна меѓународна интервенција, не е возможно да се измакне процесот. Тоа само шлајфува и само го засилува диктаторот фактички. Воопшто не го реформира. При тоа, оваа нова популистичка гарнитура на лидери не прават грешки као Туджман и Милошевиќ, да ја одбиваат да глумат ароганција во однос на меѓународната заедница. Не. Они имаат друг јазик во три области. Према меѓународната заедница, они прифаќаат све. Блади све. Све. И имаат таква продукција на легислатива која запрепастува. Формираат еден облак на про-ЕУ законодавство, кое функционира као виртуелна стварност.
која го покрива како јорган тврдиот диктаторски режим доле во кој ние го живееме. И никогаш ништо не одбиваат. Они само го трансформираат и игнорираат после тоа. И тоа го прават и со нивни пари, допуски. Што е посебна трагедија, но сега ќе оставиме тоа на страна. Второ, они имаат нов однос кон медиумите. Има тотална колонизација на медиумите. Тоа не е само узурпација here and there. Тотална колонизација на медиумите, затоа што е тоа необходен инструментариум за продуцирање на таа виртуелна стварност на диктатурата. Без него тоа не функционира. И трето, тоа е односот со цивилното општество. Они го разбрале односот со цивилното општество. И они продуцираат таков број на кванго и гванго, government NGOs and quasi NGOs, што комплетно го покриваат оригиналниот NGO network. Значи, цивил има паралел, валјде уште 2-3 такви како него, во истата област. Паралелно прават, ке видите, цела серија на паралелни активности, контрамитинзи. Внимавајте, тоа не е наивно. Тоа е знаење дека цивилниот сектор е битен сектор за демократијата, тоа е колонизација како политичка операција. И најглавно е класичниот популизам, е тука и со новиот, тоа е целосна колонизација на судството, администрацијата. Ние немаме точка на која може да потпребе реформа. Уставниот суд е украден. Ако некој од вас мисли дека Уставниот суд може да делегира и одлучи нешто, сите знаеме дека се лажеме. Уставниот суд сега ќе биде елемент, да речеме, на компромитација на закона за специјален обвинител. Ке го нападнат пред Уставен суд. Мислите не? Тоа независен експерт на ВМРО ќе го нападне. И тоа ќе стои отворено 3 месеци. Активноста на специјалниот обвинител ќе виси под обвинение дека не е уставна категорија посебниот закон. За да у ноември, кој ќе искочат обвиненијата, може да падне одлука дека он не е уставен. Сега ќе видите каква улога ќе има Уставниот суд во основа, во таа точка. Независна департизирана државна администрација, каква што чувме дека влегуваат во одбори, тоа ние не можеме да се подпреме. Тоа е све инсталација партиска, кај нас барем, во најголем дел. И тоа е една пошаст која треба посебно да, као проблем го анализирате, како ќе го делегирате тоа. ДИК, исто така. Фино е ова што го слушаме како независно. Кај нас е, ДИК се конјаници партиски, со многу слаба можност за неутралност. Се внимавајте. Све украдено. Покраден е изборниот список. Ние, значи, имаме не само мртви гласачи. Ние имаме, практично, они имаат 2 милиони и 400, ние имаме 1.800.000 гласачи. Земја од 2 милиона и 200. А сега, моментално, со емиграцијата, ние имаме 1.800.000 луѓе на теренот и имаме исто толку гласачи. Ало? 2.400. Значи, тука има 400-500.000 мртви души. Тоа е сигнификан намбар. Тоа е значаен дел во ваков систем. Тоа не може да се исчисти без МВР, тоа не може ДИК да го исчисти. Ше гледате, сега дојаме од точката која за овој дек, полицијата која е инфилтрирана како слеп патник во целото изборно законодавство, потребно е со робусен кад да се извлече надвор, да се нормализира во таа нулта фаза, па да се врати евентуално во помош на нормализирање на изборниот список. Бидејќи само полицијата може да ги проверува адресите куќа по куќа, адреса по адреса. Тоа не може ДИК. ДИК нема оперативна можност за тоа. Значи, независно што ќе се даде со закон во ДИК, Државната изборна комисија, полицијата мора да има сериозен фер сапорт на тоа. И да новиот список го провери во еден период од 3 месеци, врата до врата. Тоа не може никој друг. Полиција која е корумпирана и која служи за партијата, тоа не може да го направи или ќе го направи обратно. Каква операција има, зошто е важен МВР и зашто МВР беше дел од преговорите така значајно. Од пржина. Украдени се председателот, одам на ни украден. Меѓутоа, он лиферува, предлага луѓе кои би требале да бидат нешто надпартиски. Каде се невозможно тоа? Ви сите знаете, тоа ќе биде предмет на шега, на подбив во јавноста, ако такво нешто се имплицира во текст како барање, како ли да се реализира. Значи, практично, институциите кои се украдени со овој робусен влез
мора да бидат вратени. Зошто американците во преговорите беа поважни од европејците? Затоа што овој робусен, булдожерски дел европејците со својот soft power не може да го направат, а плюс имаат прљава совест како до ова дојде под нивен мониторинг. Значи, они беа исмејани во процесите во Пржина. Преломот кон решение се случи преку американците и нивниот, која го уклучија Дуи како што треба да го уклучат во последниот момент. Так и го реализира. Последните 5 минути тоа американска интервенција. Зошто ова го пледирам? Затоа што тие ќе останат исто така важни во процесот на имплементирање на Пржино, во реализација на нултата опција. Например, кај специјалниот обвинител, не е возможно да се договорат. И нема да се договорат. Тоа значи да владата се договори околу лице кое треба во ноември да има 5 обвиненија против 5 клучни луѓе во влада. Премиерот, шефот на тајната полиција, министерката за внатрешни, министерот за транспорт и врски и секретарот, односно шефот на кабинетот за насилство и охрид. 5 кривични пријави во ноември. Како они мислат да се договорат околу тоа лице? Нормално дека нема да се договорат. Значи, имплементацијата на 15-ти на лицето специјално бите лежи на странците. Гледате како тоа продолжува. Затоа што е жестока демонтажата на системот кој е така сериозно развиен. Внимавајте како реагира системот. Наместо да биде концентриран на реформи на изборното законодавство, он реагира джиткајски се торпедо во базенот на предизборната кампања. Он мисли дека изборите треба да исперат све, да ги исперат нивните кривични дела. Тие ниједен не се под 15 години затвор, не се 2, 3, 5 условно, 15 години затвор. Они изборите сакаат да ги исперат, тоа се заборави. Зошто тоа се случува, драги пријатели? Зашто системот е така тежок за демонтажа? Бидејќи тој не е само узурпација на власта. Тој има известна идеологија, културолошки идентитетска идеологија. Има едно репрочитување на историјата, која е бетон, цемент, кој е пуштен во меѓу нивните гласачи. Они имаат успех во продуцирање на така наречен нивен народ, еден зомби гласачки корпус, кои баш као зомби имаат starving, имаат глад за тоа што го читаат од екранот на популистичката реторика. Глад. Значи, ние сме народ, не класична, народ жртва, reborn, nation victim reborn. Значи, народ кој е жртва, кој се обновува сега во однос на непријателите. Грци, меѓународна заедница, внатре албанци и нормално, usual suspect, bloody liberals, либералите внатре кај нас. Значи, има перманентно непријателство, медиски структуирано, странците се тука нормално како бастерц, кој сега нас повторно не притиска во приказната. Тоа е жива идеологија, тоа не е слаба идеологија. Македонците преку таа идеологија, нивното гласачко тело, конечно, достоинствено викаат не. На грците не, на странците не, на албанците не. Големо не, на титовско три пута не. И тоа е идеологија која функционира и ден денеска. Тоа не е лесно за раштрафити деконструирати, како што изгледа со административни реформи. Они се уште во кампањата, денеска која гледаме, е исклучително силна. Не тоа слаба кампања. Они пружаат отпор на све што е логично за расправање. Ќе ви дам еден пример. Гласањето на диаспората. Нормално, јас сум противник на гласање на диаспората, бидејќи тоа е идиотски концепт. Гласачите гласаат тамо кај што плаќаат порез, full stop, end of story, нема гласање тамо. Може да имаат специјални мандати. Океј, специјални мандати, државите кои имаат ваков тип на диаспора, може да имаат Европа, САД, Австралија, но тие мандати не гласаат ни за буџет, ни за влада, ни за закони. Тоа се само видливост на диаспората. Нема гласање, не може да има двојно гласање за македонските гласачи тамо. Гласаат и во Австралија, и во Македонија. Како тоа? Како тоа изгледа? И 400 наши гласачи у диаспора бираат еден пратеник, наспроти 20.000 бираат еден пратеник во Македонија. Како они тоа мислат да определуваат како ќе се живее овде? Дуј е против тоа. ВМРО е за тоа. Опозицијата лута.
Опозицијата мора да пресече со компромис. Ние сме за тоа, но специјални мандати, нередовни мандати. Не знаа тоа да го направат се уште, за жал. Меѓутоа, истото се случува со една изборна единица. Една изборна единица, значи, намалување на главните партии. Првата партија губи 3 партеника. Втората партија губи 3 до 4 партеника со Донтов систем. Значи, двете големи партии губат 7 партеника. Али неравномерно. Првата губи 2 до 3, втората губи 4. Нивниот отпор до некаде е јасен од аспект на моќта, иако едната од партиите, опозиционата, го прифати тоа. Сега одеднаш имате кај албанците проблем. Албанската партија која добива 3 пратеника одеднаш е против моделот, никому не е јасно зашто. Наводно затоа што ќе се поремети Бадинтеровото мнозинство при гласање. Не добиваат 3 пратеника плюс, 2 или 3 пратеника плюс. Како може тоа да се поремети? Затоа што помали малцинства, роми, турци, бошњаци може да ќе добиат по еден пратеник, срби можда, тоа не може да го промени значајно Бадинтеровото мнозинство, но се против. Ја губа таа позиција. Цела една реформа револуционерна има во албанскиот блок, што го отежнува проблемот на реформирање нормално. Имаме политичка турбуленција внатре. Во таква ситуација многу е тешко да расправате хладнокрвно за реформите кои ги разбирате и кои ги прифаќате, бидејќи знаете дека секоја од нив, ако авторитарниот популизам остане деконструиран во недеконструиран во битните сегменти, ќе биде изигран, каков и да е. Ние мораме тамо да го деконструираме. Има три точки, три пилара на таа деконструкција. Прво е државниот медиски сервис, за кој не расправаат, они тоа лесно го прифаќаат. Државниот медиски сервис мора да се одземе од така наречениот застава филм на авторитарниот популизам. Он мора да стане нормален сервис. И тоа во краток период, што е тежок процес. Значи, мора внатре да се испразни и да се наполни со ново људство, барем едно 20-30 луѓе на главните позиции, за да може да има влијание до доле. Таму ништо не се расправа. Втората точка е МВР, односно Министерството за внатрешни работи. Тоа е гангстерска структура кај нас. Имате сектори кои се потполно партиски. Тие не, уопште не кријат дека се партиски. Они велат дека во овој момент се спремни да бидат отпуштени сите, тоа е најголем дел на алфите, 90%, и да чекаат април, како би се вратиле со популистите назад во власт. Вие може да предпоставите судир УМВР после смена во некои сектори. Судир, директен, физички судир. Вие имате фини реформи и провера на МВР на системот на избор и законодавство. Ние прво имаме едно, под наводници, клање унутар МВР. Клање, под наводници, мислам. Сепак, може би нема да дојде до тоа така жестоко. Но има подвојување кое отворено сега се одвива, додека ние ова разговара. Со тој сектор. И тоа превземање во октомври ќе биде жесток проект на нултата опција. За да може МВР да влезе у кондиција да ги сапортира од позитивен аспект реформите во некои точки. Значи да гледајте што, уште еднаш да ви напоменам, што беше основно за МВР. Имаме отворено фалсификување на лични документи, докажано со прислушувањето, водено од организирана група, тоа е групата на власт. Ова што во кривичното законодавство тврдеа злосторничко здружение. Имаме злосторничко здружение, фалсификување на лични карти од официјалниот орган. И гласање со нив повеќе пати. Кривично дело. Второ, имаме гласање на мртви души кои тоа трае, они не кријат дека 100 до 150.000 гласа се работи од тој тип. Фалсификување на изборите. И потоа гласање на диаспората од пустец. Значи, луѓе кои се туѓи државјани ги носат на лажни адреси, им даваат лажни лични карти, за да може да гласи. Тоа отворено се случува. И никој тоа не го третира како скандал. Него као они имаат исти права како нас. Како имаат они исти права? Они обште немаат таа адреса што имаат на лична карта. Тоа е фалсификат. Тоа отворено го прават. Отворено го прават. Даваат пресконференции за тоа. Како вие мислите дека таков орган може да сапортира било каква рационална реформа? Ние сме во криминална фаза.
која треба да се деконструира во еден брз рок, за да може да имаме иоле пристојни избори. Тоа не може да е нормален избор. Може да приближиме до пристојни избори. ДИК исто така мора да биде цело наново направен. Нема шанси овие луѓе да бидат проширени со некои други, па тоа да имате илузија дека ќе функционира. И така на така, и така на така, и на тоа слично. Јас се извинувам што вака депресивно делувам на оваа расправа, може би се тоа ќе биде на некој начин поинаку, со чудо ќе се деси поинаку, но да видиме. Добро, знаете, госпоѓо, давањето надеж е друг бизнес. Ја можам тоа да го правам, меѓутоа во овој случај не сакав тоа да го правам, туку се ориентирав на обид за една анализа во кое дереже реално сме, за да можеме да проекцираме стварно што не чека. Брзо решение не, меѓутоа има некакви решенија кои се возможни. Например, промена на изборниот закон во една изборна единица ќе ги ослаби големите партии и ќе зголеми партискиот плурализам во парламентот, ќе овозможи по-комплексни коалиции, што за нас е секогаш добро. Ние што работата и лебоци го заработуваме надвор од парламентот, тоа е една структура по-комплексна, каде што слободата знае да биде и по-слаби партиски системи. Второ, пречистен список на изборниот, тоа е една драма која мора се расчисти во Македонија. Списокот, овај изборниот список е наша травма, тоа мора се расчисти една за секогаш. МВР надвор од изборите, и тоа комплексно, МВР директно корумпира со производство на лични карти, и второ, овозможува страф. Оне ги помага дури и дуи, ги помага сите што се на власт. Према тоа, надвор, а потоа еден коректен однос кон... Со тоа, по проценка на оние што се вклучени, 150.000 фалсификувани гласови се надвор од игра. Само МВР надвор од приказната. Тоа е сериозна операција која ќе ги овозможи изборите да се горе-долу окей. И како сме дошле во... Гледате, македонците и Македонија помина се лесно. Тоа така не оди. Македонците не се научени, а се борат за своите права. Добиваат независност лесно, кога другите имаат диктатури националистички, добиваат влез во меѓународната заедница лесно, сега тргуваат со своите права за безбедност. И тоа го искористија мангупи кои знаат да владеат. Ние првпат се бориме за нашите права. Ние првпат формираме граѓански коалиции со албанците првпат заедно. Никогаш до сега не сме формирале тоа. Ние мора да се испотиме малку за собствената слобода. Тоа не е без пари. Ке заглавите во диктатура ако тргувате со своите права, ако не ги цените, ако ги давате така лесно, ако одговарате како оние луѓе пред кампот, тој си знае. Е па ако си знае, ке ви ја скрои капата. Како тој си знае што прави? Не? Ние треба да си знаеме што правиме и да се бориме за собствените права. Така го регулирате системот. Така тоа изгледа комплицирано да воведа диктатура во нормална земја. Благодарам.